Крстот за Водици во Штипско Ново Село ќе се фрла во недостојна за него вода, обвини на пресконференција локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Ова е доволен доказ како власта се однесува кон верските празници, животната средина, парите и здравјето на граѓаните. Неодговорност, несовесност и неажурност се зборовите со кои најсоодветно би ја опишале оваа власт. Ова не се празни флоскули, туку реална ситуација, која за жал ја гледаме не само со несанираната цевка на колекторот, туку и насекаде низ нашиот град. Партијата на власт, изгубена во рекетарските игри и матните сделки во четири очи, заборави на граѓаните и нивните потреби. Затоа и овој Водици во фокусот на јавноста ќе биде не светоста на настанот, туку неодговорноста на локалната самоуправа во општина Штип. На пресот на ВМРО-ДПМНЕ реагираа од општина Штип. Вашата грижа за проблемите во градот ја видовме во изминатите 10 години, посебно што имавте два мандати да го санирате и овој, но и многу други проблеми во општина Штип. Општина Штип прави напори до големиот христијански празник Богојавление Водици, проблемот со колекторската цевка да биде саниран, нешто за што вие не се ни обидовте да го решите. Стои во реакцијата.